издание. Излезноста на изборите досега поголема во однос на председателските избори минатата година. Гласањето овој пат ќе трае до 21 часот поради пандемијата. Строги здравствени протоколи во хотелите оваа сезона. Како треба да се подготват граѓаните пред да заминат на одмор. Истражување. Луѓето кои се информираат само на социјалните медиуми веруваат во теории на заговор. Останете со нас, почнуваме веднаш. Поздрав од Вашингтон, почнуваме со Newsflash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Милена Ѓоргиевска. А во продолжение веднаш за денешниот изборен ден. 10 парламентарни избори во Северна Македонија карактеристични дека се одвиваа во ситуација на пандемија. Вториот бран на коронавирусот се одрази и на излезноста која покажува тенденција на помал одзив во однос на парламентарните избори 2016, но и поголема излезност во споредба со ланските председателски избори. На сите 3480 избирачки места гласањето се одвива непречено. Се надевам дека вака денот ќе продолжи до крај. Ги повикувам граѓаните да си го остварат своето гласачко право. Министерството за внатрешни работи потврдува за неколку изолирани случаи на агитирање и нарушување на јавниот ред и мир. Гласањето на другите избирачки места се одвива мирно, со почитување на протоколите за гласање. И невладините организации не алармираат за посериозни проблеми во денешниот изборен ден, трет во овие парламентарни избори. Вчера и завчера гласаа болните и изнемоштените, осудените лица и граѓаните заболени од COVID-19. За текот на изборите ќе продолжиме да информираме на нашата веб страница и на социјалните медиуми. А како изгледаат хотелите во Охрид и во Струга оваа сезона, откако неголемиот дел од странските гости ги откажа аранжманите? Мики Трајковски. Предвезот во хотелот ќе ве пречека така наречен дезо бариер, на кој мора да сгазнете пред да стапнете внатре во објектот. Потоа следува мијање на раците со средство за дезинфекција. Пред да стигнете пак до рецепцијата до која се доаѓа по строго утврдена патека, неопходно е да ги прочитате мерките за престој во хотелот. Таму пак ќе ве дочекаат вработени со неопходната опрема на нив, визири и заштитни маски. Велат дека новите правила за работа ќе бидат вистински предизвик и за нив, но и за гостите. Па со оглед дека првпат се соочуваме со ваков вид на работа, ние се надеваме дека ќе се справиме. И сами гледате, условите се такви какви што се, меѓутоа се почитуваат максимално сите мерки. Секој гостин мора да носи маски и да ги почитува правилата, објаснува Целески. На барање на гостите секојдневно може да се врши и дезинфекција на собата каде престојуваат, а засега принципот на самопослужување нема да биде во функција. Бројот на гости во Охридскиот хотел Гранит, како и во сите останати покрај Охридското езеро, засега се бројат на прсти. Задоволни сме од мерките во хотелот, 2 метра раздалеченост. Исто така има и пред врата за дезинфекција на секој влез во тоалет. Хотелиерите велат дека ова требало да биде една од најдобрите сезони досега, но се случило спротивното. Туроператорите ги зголемуваа летовиве, значи чартериве се покренува, индивидуално многу повеќе луѓе се заинтересира од странство врама муавет и ние очекувавме една, да не речам, одлична сезона, но за жал од март месец ни се прекинаа плановите и загубите веќе не може да ни се избере. Што би се рекло, мислам дека сега треба да сме срекни ако и работиме и со 30% од моменталниот капацитет. Најголем дел од аранжманите со странски гости вели таа до септември се откажани. За останатиот период се ќе зависи од развод на ситуацијата. За гласот на Америка од Охрид, Мики Трајковски. Ново истражување открива во што веруваат луѓето кои се информираат само на Facebook и на YouTube. Во последните неколку недели, десетици јарболи на мобилните телекомуникации со 5G се запалени низ Британија. Полицијата соопшти дека многу од нападите биле мотивирани од лажното верување дека 5G технологијата е поврзана со пандемијата на коронавирусот. Истражување на коледжот Кингс од Лондон и компанија за сондирање на јавното мислење Ipsos Mori покажува силна корелација помеѓу верувањето во теории на заговор и подпирање на социјалните медиуми за добивање информации, вклучително и Facebook, YouTube,
Twitter и WhatsApp, наместо од електронските или отпечатените медиуми. Од луѓето кои веруваат дека коронавирусот воопшто не постои, околу 56% го навале Facebook како главен извор на вести. Откривме и дека луѓето кои излегуваат надвор или одат на работа и покрај тоа што имале можни симптоми на коронавирус, многу поверојатно ги добивале информациите од социјалните медиуми. Ова е здравствен ризик што мора да се реши, вели британскиот законодовец Дамијан Колинс, кој изрази загриженост за улогата на социјалните медиуми во која било програма за вакцинирање. Ако стигнеме до ситуација да имаме вакцина за таа да биде ефикасна, големо мнозинство на луѓето треба да ја примат. Важно е луѓето да имаат доверба. Но ако се шират теории на заговори и лаги за вакцината, тоа е сериозен ризик за јавното здравје. Facebook, YouTube и Twitter соопштија дека отстраниле стотици илјади видеа и дезинформации за COVID-19, што можат да бидат штетни. Но гигантските социјални мрежи се соочуваат со притисок од сите страни. Повеќе од 150 компании, вклучувајќи ги Starbucks и Coca-Cola, престанаа да купуваат реклами на Facebook поради загриженост за дезинформациите и за говорот на омраза. Во исто време, американскиот председател Доналд Трамп бара да им се одземе имунитетот пред законот на компаниите за социјални мрежи во однос на содржината објавена од корисниците, откако Твитер одбележа една од неговите пораки со знак за проверка на факти. Твитер не може да биде и судија и порота. Ако не е фер, може да престане да постои. Компаниите за социјални медиуми велат дека имаат систем за справување со дезинформациите, но тие остануваат нетранспарентни, вели Алингтон. Тие системи треба да бидат отворени за увид од демократски одговорни тела. Доказите дека социјалните медиуми даваат платформа за ширење дезинформации за коронавирусот може да помогнат и во борбата против други видови дезинформации. И за крај, погледнете го Њујорк, низ Морали. И покрај жешкото лето работата околу муралот во Харлем не запре. Сакав да му покажам на син ми како да биде вклучен во прашања кои се важни. 18 месечниот Емерсон е најмлад уметник во Харлем. Ја гледа неговата мајка Келси Харроу заедно со другите активисти како цртаат на улицата во срцето на њујоршкиот Харлем. Тие завршуваат голем мурал посветен на движењето за расна правда, црните животи се важни. Го представува минатото, сегашноста и нуди поглед во иднината. Големи мурали, црните животи се важни, треба да се појават по улиците во сите пет квартови од Њујорк. Активистите и граѓанските организации обезбедија бои четки. Важно е да продолжи борбата за ослободување на заедницата. Мислам на славење на радоста на уметниците. Харлем е локација со богата историја и уметници. Муралите се резултат од масовните протести што ги потикна смртта на Джордж Флојд, додека беше приведуван од полицијата. Демонстрациите се проширија насекаде во светот. Нов бран протести се прелева со боја на улиците во Харлем. Ги зедов бројвите од полициските беджови на четворицата полицајци и нацртав црвена линија врз нив. Напишав и 8:46, времето кога еден од полицајците му клечеше со колено на вратот. Градоначалникот Бил де Бласио го поддржа движењето и ваквите проекти. Друг голем мурал ќе се појави на Менхетен, пред кувата Трамп во средината на јули. Не се сите одушевени од идејата. Ке нацртаат црните животи се важни пред кулата Трамп и тоа со пари од даночните обврзници. Ова е политичка порака на де Бласио и тој го признава тоа, дека целта му е само да го антагонизира председателот. Уличната уметност стана вид на протест. Улиците станаа платна. Уметниците во Њујорк се определени да ги обојат градските улици со нови бои. Пријатно.